Дел од политичарите го одржаа зборот дека денеска ќе прават ајвар. Еден од нив е и лидерот на ГРОМ, господинот Стевче Јакимовски. Прво, кој збор јас не сум го одржал? Па овој да не го одржам. Прво, времето е прекрасно. Крајот на септември е време за правење на ајвар, а оваа недела сум посебно инспириран да правам ајвар и затоа што си поканив и пријатели, така, уз чашка, уз муабет, со задоволство. Започнавме вчера со печење на пиперките, синоќа некаде до 8:30 ги излупивме, го оставивме да се цеди, значи пиперот да се цеди, и сега од сабајле го сомлев, додека дојдоа моиве пријатели, да започнеме со кафенци, сѐ она што следи натаму. Значи, започнавме со пржењето на ајварот. Имате ли искуство во правењето на ајвар? Како немам искуство? Јас имам 58 години, таман работа ако немам искуство. Колку све ајвари сме правеле досега. Морам да кажам дека последниве години, ради зафатеност, малку таа улога ја превзема мојата мајка, ама сега, бидејќи сум послободен, така да можам да ја одменам. Така, кажете ми, пиперките ставате, гледам, и модри патлиџани. Да, отприлика 20% модри патлиџани ставив и тоа, ништо повеќе. Има некои ставаат моркови и така натаму, малку за да го заблажат, не. Можеме малце ќе ставиме и лута пиперка, малку да налутнува, не многу. Така сакаме да јадеме и тоа е тоа. Ќе мешаме доволно, ќе потпалуваме огин. Колку теглички планирате од ова? Па од ова едно 12-13 теглички ќе излезат. Од каде ги набавивте пипер? Јас пазарам на два пазара, во Тавталиџи и во Ѓорче Петров. Овие ги набавив од Ѓорче Петров, инаку пиперот е радовишки пипер. Морам да кажам да ги пофалам оние што ми го продадоа, одлично се љупеше пиперот. Оти има пипер кој што тешко се лупи, значи одлично се љупеше, така да. Имавте ли помош за лупењето на пиперки? Имав од мои пријатели, од сопругата и така. Завршивме релативно брзо, дури викавме зашто не земавме повеќе пипер. А дали после ќе наздравите со вашите пријатели со чашка? Па ќе наздравиме и со ајварче, се спрема и малку скаричка, значи све што треба, покрај огинот све што иде. Све што иде. Така, ви посакувам убав ден. Ви благодарам и јас на граѓаните на Република Македонија исто така им посакувам весел ден, поготово вечерва после 19 часот.